Училиштето за странски јазици Пегасус преку својата програма Дигитална писменост на англиски јазик во конкуренција од преку 100 кандидати успеа да влезе во првите пет финалисти на престижниот светски конкурс за иновации во образованието Елтонс 2017 под покровителство на Британскиот совет. Во училиштето велат дека ова е потврда за квалитетот и иновативниот пристап во наставата која се спроведува во Пегасус. Со позитивни очекувања во Лондон заминуваат следната недела. Тој процес го започнавме во 2016 септември, значи тогаш беше првиот момент кога аплициравме, следеа серија на селекции, при кои што, нели, ние имавме контакти конкретно со една личност која што понатака ја проследуваше целата работа до панелот експерти кои што за нас беа непознати лица, значи немавме можност за никаква сугестија или било што. Сосема независно одлучија луѓето од 115 кандидати од широм светот да не селектираат во првите пет финалисти во категорија локална иновација. Таква е категоријата во која што аплициравме, поради тоа што сѐ уште овој проект нема глобален импакт. Станува збор за еден проект кој што на локално ниво успева да доведе до одредени резултати. Тие резултати се видливи, тој интелектуален труд кај децата кој што успеавме да го извлечеме на таа возраст, постои, значи онлајн застапени се. Имаме две веб страници до сега направени, имаме низа блогови со учениците, има две видеа кои што се од училиштето направени, низа видеа кои што самите ученици си ги работеле, промоција на социјалните мрежи и така натака. Сега сме веќе поканети на настан, кој што ќе се одржува следната недела, значи во среда, на 14, мислам, јуни, во Лондон, во Altitude 360, така им се вика центарот. Ние сме поканети како дел од селекцијата за финалето, се надеваме и за, нели, награда, но сепак, во секој случај, сето ова до сега е голема придобивка и за Пегасус, за училиштето, за тимот пред се кој што заеднички работеше на градењето на оваа програма, но и за градот Тетово, како и за Република Македонија, затоа што е еден вид на потврда дека иновативноста може да доаѓа и од локални средини, а ова е веќе меѓународно признание за ваков вид на труд и ангажман од наша страна. Инаку, програмата претставува комбинирана настава по англиски јазик и компјутерски вештини со фокус на блогирањето како дигитална вештина, потоа веб дизајн и развој на веб содржини, видеоедиција и продукција на краток филм, презентациски вештини и социјални мрежи. Преку реализираната програма Дигитална писменост на англиски јазик, Пегасус е пионер во промовирањето на дигиталните вештини. Ние одлучивме да одбереме пет теми, пет медиуми, да речеме, а тоа е блогирањето, веб дизајнот, дизајнирање на веб страница заедно со содржини на конкретна тема, со истражување, со сето тоа што оди, заедно со тој процес, видеоедиција и филммейкинг, или начин на кој што се прави, нели, филм, од сториборд, од камера, како се користи, се до конкретни дијалози, интервјуа и така натака, на англиски. За сето тоа да се промовира преку социјални мрежи, користејќи различни социјални мрежи, повторно со содржини на англиски јазик, и на крајот, во склоп на сето тоа се вградени презентациски вештини за различни видови на медиумско презентирање. Тоа што ние сметаме дека не е доволно застапено во, да речеме, класичното образование, баш како ваква тема, а е многу неопходно сега и мислам дека е веќе светски тренд да се комбинираат инструкциите, посебно помеѓу компјутерски вештини и другите предмети. Тоа е нешто што ни недостасува. Целта на оваа програма, која се спроведува две години, вели Сарџовски, е да се направи еден интердисциплинарен пристап во промоција на дигиталните вештини кај младите со фокус на англискиот јазик како алатка за глобална комуникација.